Дека ќе ги бранам. Дека ќе ги бранам. Слободата. Слободата. Сувереноста. Сувереноста. Самостојноста. Самостојноста. И територијалниот интегритет. И територијалниот интегритет. На Република Македонија. На Република Македонија. На овој начин, 165 војници, меѓу кои 12 девојки, денеска дадоа свечена заклетва во касарната Алексо Демниевски Бауман. На заклетвата присуствуваше и министерот за одбрана Зоран Јолевски, кој им порача на доброволците дека ова е првиот чекор кој го прават за активно вклучување во одбраната на сопствената земја. Со ова им повтори дека се обврзаа да го чуваат и бранат уставниот поредок, територијалниот интегритет и суверенитет на државата и да му служат на народот. Вашиот избор ја отвора можноста да продолжите со надградба на војната професија како професионални војници во служба на Армијата Република Македонија. Вие претставувате базата за натамошна селекција на идни професионални војници во нашата армија. Со ова ќе ви се отворат можности да станете столб на одбраната на нашата татковина. Во наредниот тримесечен период вие ќе поминете низ интензивна војничка обука. Вашите искусни инструктори се подготвени да ве научат на најдобрите војни вештини. Само со дисциплинирано однесување доброволците можат да бидат пример за градење на цврсти меѓучовечки односи. Ова е пораката која им ја упати на денешната заклетва командантот на Командата за обука, честитајќи им ја свечено дадената заклетва. Во вас, Армијата на Република Македонија гледа како на идни професионални војници и старешини. Целокупниот ваш труд и ангажирање ќе бидат вреднувани. Постигнатиот успех ќе биде еден од елементите за понатамошна селекција на оние кои сакаат да ја изберат војничката професија како решение за својата иднина. Тримесечната обука ќе им овозможи на кандидатите да се приближат до воената професија. Кај сите е еднакво силна желбата при понатамошната селекција да преминат и во идни професионални војници во армијата. Одбрав да бидам дел од составот на АРМ, затоа што од секогаш сонувам да видам униформата, да бидам бранител на Македонија, да бидам дел од армијата и од сите тие луѓе кои стојат зад вратите на безбедноста на нашата држава. Од секогаш ми било предизвик и желба од мала и чест да ја служам на мојата татковина. Сега за понатаму би сакала, има повеќе можности, ќе видиме. Новите 165 кандидати кои ќе служат тримесечен воен рок во Велешката касарна се дел од 25-тата јубилејна генерација доброволци.